Централен Димник во 20 часот на Кајадан Телевизија. Добро вечер. Во наредните 30 на минути проследете ги најновите информации од регионот Македонија и светот. Останете со нас, започнуваме веднаш по најавата за настаните кои го одбележаа денешниот ден. За само два дена, втор случај како полицијата открива шверц на мигранти по македонските автопати. Распишан јавен повик за јавно приватно партнерство за изградба на затворен пазар. Во пожар изгореа делови од куки во Велес и Кавадарци. За само два дена полицијата по вторпат на македонските автопати открива шверц на мигранти. Овој пат во Шлеперка и Велес. 15 мина од мигрантите се приведени и од секторот за внатрешни работи во Велес беа пренесени во регионалниот центар Јук. По завршување на истрагата на 40 годишниот возач на товарното возило, полицијата најави дека ќе му поднесе соодветна кривична пријава. Полицијата пресече нов обид за шверцување на мигранти по автопатот Александр Велики. Овој пат во Шлепер кај Велес, 40 годишен скопјанец го управувал товарното возило, во кое имало поголема група на мигранти од Сирија. Веднаш што Шлеперот бил запрен, дел од мигрантите из од приколката избегале во непознат правец. Оние кои не успеале да побегнат, беа пренесени во секторот за внатрешни работи во Велес. По предходно добиени сознанија, запрен товарно моторно возило Мерцедес Бенс, со поголема група на мигранти, при што во секторот СВР Велес се приведени 15 лица од кои 4 жени, 3 деца и 8 мажи. По завршување на истрагата полицијата на возачот на шлеперот ќе му поднесе кривична пријава. Од полициската станица во Велес, тој веднаш беше предаден на истражните органи во Скопје. Првичните сознанија што ги имам за предметот е превоз на мигранти во шлепер зборувам за случајот кој што јас сум одвластен како бранител на еден од обвинетите. некаде некаде стотина луѓе се ставени во шлепери, се фатени на автопатот Гевгелија, Скопија. Мигрантите од Велишката полициска станица околу Пладне беа пренесени во регионалниот центар Јук. За само два дена, ова е втор случај како полицијата открива шверц на мигранти по македонските автопати. Ова го отвори прашањето, Дали пругата, мигрантите ја заменија со автопатската делница. Исплатата на субвенциите за лозарите е речи си завршена. Не е реализирана само кај некои земјоделци поради одредени причини. 30. април е крајниот рок за исплата на грузијата од ланската реколта, која доколку винарниците не ја реализираат, ќе бидат поднесени тужби. Годинешниот рот на виновата лоза се очекува да биде подобар во однос на предходната, кога лозовите насади претрпеа големи штети од кои се уште се чувствуваат последиците. Лозарите секоја година добиваат субвенции како помош за одгледување на виновата лоза. Нивната исплата досега е по законските прописи. Според информациите од председателот на регионалниот сојуз на лозари Агротик Вешија Љупчо Аризанов, субвенциите на лозарите се речи си исплатени. Освен кај некои земјоделци, но и таму каде што касни исплатата поради одредени причини ќе биде пуштена во најкраток можен рок. Субвенциите секоја година се исплаќаат по традиција за Свети Трипон, за да може да се покријат некои трошкови кои што се необходни во почетокот на обработката на самите лозарет. Сметам дека во најскоро време ќе ги бидат исплатени и тие субвенции кои што Државата им должи на лозарите. Најголема исплата на субвенции има во Кавадарци. Втора на листата е Неготино, а трета Гевгелија. Субвенциите се исплатени и на лозарите во Валандово, Штип, Свети Николе, Радовиш и други места. Оваа година лозарите очекуваат да биде подобра во однос на претходната кога имаше оштетување на лозовите насади, а последиците од тоа се уште се чувствуваат. Во однос на ланската година 30 до 40% поголем род, но минатува и родното од 2013 година ќе го побаруваме уште година две во лозарството поради тоа што штетите а, што кои што беа предизвикани од минато годишната реколта тоа е со пламени со кои што го направи лозарството се се одразат се рефлектира за година две може и три 30 април е крајниот рок за исплата на ланското грозие, а се уште има винарници кои не ја обавиле таа должност доколку не им ги исплата долговите на лозарите до предвидениот законски рок винарниците ќе добијат тужби од страна на земјоделците Годинава се планира уредување и доизградба на кејот на реката Лудамара. Во рамките на оваа активност ќе бидат изградени дополнителни 200 метри за продолжување на кејот на реката кон селото Ваташа до крајот на Брушанскиот мост. Истовремено се планирани уредување на речните корите на реките Овчка и Раец. Кејот и речното корито на реката Лудамара наскоро ќе го добие својот целосен лик. Во рамките на годишната програма на секторот за комунален развој, за чистење и одржување на реките на територијата на општина Кавадарци, годинава се планира уредување и до изградба на кејот на реката Лудамара кон селото Ваташа. И во текот на годината планираме така нешто по впечатливо и кејот на реката Лудамара, кој што планираме околу 200 метра, да го продолжим во таму каде што е застанат на кај Со една крајна цел да Добрушанскиот мост до крајот на мојот мандат биде комплетно уреден овој овој простор. Со ова активност ќе се изгради трапезно корито од камен во цементен малтар на водотекот, како и два бетонски премини за полесно и побезбедно движење на населението од овој дел од градот. Па, ние во рамките на нашите надлежности го презеваме тоа што нели ни го дава законот, и а, оваа година и а, износите околу попорните зидови кои што најмногу нај ни настрада го зголемивме. Имаме дополнителна а, помош од страна на владата, односно ресорното министерство за земјоделие кој што донира неколку тона нафта за потребите на уредување на речните корита. Градоначалникот Панов потенцира дека во наредниот период заедно со Водостопанство Диквеш поинтензивно ќе работат на уредување на речните корита, како на реката Лудамара, така и на Овчка река и реката Раец. Инаку, кон крајот на месец април, екипите на јавното предпријатие Комуналец ќе започнат со редовно пролетно чистење на речните корита на реките во Кавадарци. Советување и изголемени субвенции на земјоделците за потикнување на органското земјоделство. Со добивање на сертификат, производителите ќе можат да ги користат природните ресурси на државата и да го подобрат квалитетот на храната. Со отворање на специализирани продавници, дополнително се потикнува производството и продажбата на органски производи. Директната поддршка и субвенционирањето на земјоделците се повеќе азголемува за интересираност кај нив за преминот конвенционално во органско производство. Со ова во прв план се става заштитата на животната средина и здравјето на луѓето. Секој од гледувач на органски производи подлежи на стручна контрола на годишно ниво. Органското производство подразбира исклучување на хемиски средства и здрава почва како предуслов за добивање на сертификат. Не е лесна таа проблематика, не треба се употребуваат пестициди, треба се знаат кои препарати треба да се употребуваат, има се одветни контроли и доколку ги исполнуваат тие услови, може да го добијат сертификатот. Најчесто препорачливо е да, да, да насадите едногодишни или повеќе годишни да бидат на повисоки места, така да речем, ке што ги факја провев, Така да не не нема а, болести. Од оваа година субвенциите за органско производство се зголемени за 50% во однос на конвенционалното, додека за градинарските култури зголемувањето е 100% Секој земјоделец кој сака да добие субвенции до крајот на месец мај ке мора да го најави добивањето на сертификат. Во Обштина Чашка исто имаме насочено доста земјоделци во однос на органско производство на органско јагне во овчарството каде што они некои више поседуваат и собствени површини на на гледува, така да а, арско ѓубрето од овците го, го, изнесуваат на своите ниви, а при производство на јачменот па јачменот си го користат за за самите овци, така да тој круг го затвараме и тука многу полесно да добијат сертификат. Македонија во рана фаза на развојот на органско производство. За промоција на овие производи се отвараат специализирани продавници за органска храна, а државата финансира дел од трошоците за нивно опремување. Градоначалникот на општина Велес, Слав Чочадиев детално го презентираше јавниот повик за пројавување на интерес за воспоставување на јавно приватно партнерство за изградба на затворен пазар во општина Велес. Право на учество на јавниот повик имаат сите заинтересирани правни и физички лица. Со ова решение, Велес и граѓаните ќе добијат организирани современ пазар со подобри стандарди. Затворен пазар преку јавно-приватно партнерство. Општина Велес денеска на својата интернет страна објави јавен повик за сите заинтересирани потенцијални инвеститори. На локацијата каде и сега е сместен градскиот пазар, локалната самоуправа планира да се изгради објект на површина од 4000 метри квадратни. Новиот градски пазар ќе биде модерен објект со вентилација, санитарни јазли, осветлување и простор за доторна стока. Тука сепак треба да видат и двете страни за да го најде својот интерес. Значи на тој начин ќе биде целокупната изведба, едно ќе биде ако имам инвеститор кој што би сакал да инвестира и вистопа нисуел со дуќаните, вистопа нисуел со дел од од дел за сегментот за автомобили и така натаму, додека градскиот пазар би останал во владение на општина Велес. На јавниот повик може да учествуваат сите правни или физички лица. Потребно е само да поседуваат проект на програма за започнување на јавно приватно партнерство и план за начин на користење на просторот. Рокот за поднесување пријави трае речиси се до крајот на следниот месец и истата треба да се достави до архивата на општината. Градоначалникот во својата изјава посочи доколку нема заинтересирани инвеститори, општината сама ќе го адаптира објектот. Неговата градба ќе трае подолго време, нема да биде тоа за месец-два, меѓутоа, со сегашните цени негде би одел околу од прилика 100 евра од квадрат по покријена површина, Нели, зависи од многу сегменти. Но секој случај пазар затворен ќе има во Велес. Во моментов условите на градскиот пазар се лоши, пазарджиите постојано се жалат. Во зима дождот и снегот им прават големи проблеми, а во лето пак високите температури им се наголем противник. Токму од ова потекнува потребата за изградба на затворен пазар. Градежните активности се предвидува да започнат во февруари на редната година, а со тоа значително ќе се олеснат условите на пазарджиите. Сино ке избув на пожар во кој изгоре стар дел од куќа во населбата Кујнег во Велес. Побрзата интервенција на противпожарната единица спречено е ширење на пожарот и кој останатите куќи. Надлежните како најголем проблем ги посочиа тесните сокаци и улици во овој дел од градот. Утрово пожар е регистриран во Кавадарци. изгоре стар дел од куќа на Којник. По брза интервенција на територијалната противпожарна единица, синоќе околу 21 часот на улицата Кирил Печиновик, е спречено проширување на огнот кон соседните куќи. Командирот Лепидовски информира дека по интервенција пожарникарите имале голема помош од соседите како и полицијата. Штетата е внатрешно покушнината на собствениците, но сепак благодарност на добрата соработа и од Мавара и од граѓаните на Којник успешно веша на професионалната противпожарна единица. Причините за избувнување на пожарот се се уште не познати. Се предпоставува дека пожарот е последица на стара инсталација, но се апелира да се внимава и при внесување на стари материјали во куките, како и оставање на отпушоци. Навремената дојава е клучна за брзата реакција на пожарната единица во потешко пристапните предели од градот. Тесните сокаци и улици во овој дел од градот се најголем проблем за противпожарните единици. Лепидовски вели дека и подојавата на 193 граѓаните од проблематичните предели е пожелно да проложат да го гаснат пожарот. Имаме едно возило кое го користи мало возило, а имаме уште пет големи возила кои служат за дотур и даваме се од себе што го правиме тоа, начини, тактики, техники што ги вежбаме во противпожарната единица и сето тоа вежбање допринесува да побрзо и поефикасно да доеме до местото со испружување на повеќе црева, со приклучување на повеќе црева. Сето тоа го правиме од нашата професионална страна. Утрово во пожар изгоре кат и подкровје во куќа во Кавадаречката на Саобог Лишик. Првично се проценува дека е направена голема штета, а причините за пожарот се уште се утврдуваат. За презентирање на студиските програми Технолошко-технички факултет Веле се организира посети на средните општински училишта низ повеќе градови во државата. Во четврток се организира и отворен ден во просториите на факултетот, каде матурантите ќе имаат можност да го разгледаат факултетот и да се запознаат со наставниот кадар. Технолошко технички факултет Велес ги започна своите промотивни активности и организирани посети на средните обштински училишта низ повеќе градови во државата. На тој начин предматурантите им се презентираат студиските програми кои ги нуди факултетот, но и условите за работа. На 16 .04 2015 година, во периодот од 10 до 15 часот, во просториите на Технолошко технички факултет Велес се организира отворен ден. Отворена е покана за сите матуранти и заинтересирани граѓани да го посетат факултетот каде што ќе се запознаат со наставниот кадар и ќе им бидат презентирани студиските програми. На овој отворен ден посетителите ќе имаат можност да го разгледаат факултетот, предавалните компјутерскиот центар, лабораториите за изведување на практичната настава на студентите. Технолошко-технички факултет е формиран во 2008 година со седиште во градот Велес и дисперзирани студии во Кичево и Битола. Активни студиски програми за прв циклус се прехрамбера технологија и биотехнологија и нутриционизм. Студиски програми за втор циклус се управување со квалитет и безбедност на храна и нутриционизам, а студиските програми од третиот циклус се во фаза на акредитација. Станува збор за инженерски науки и на тој начин дипломираните кадри имаат поголеми можности за вработување, а насоката нутриционизам во нашата држава ја има единствено на овој факултет. Во мај со работа започнува фабриката за производство на ластик во Штип. Ке се улесни со работката помоги македонските компании и странските инвеститори. Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата со нова кампања за безбедност во сообраќајот. Следуваат вестите од Македонија. Од наредниот месец во Штип со работа започнува нов производствен капацитет. Инвестицијата која чини околу 25 милиони евра е на турската компанија Јагија Мезлер, а тоа ќе значи подобрување на економската состојба на градот и во Македонија. Предвидено е да се отворат работни места за 300 лица, кои дневно ќе произведуваат 20 тони индустријски ластик, кои исклучиво ќе биде наменет за извоз. Со поставувањето на современите машини за производство на ластик, ке започне со работа фабриката, а производите ке може да се искористат во повеќе индустријски гранки. Председателот на Советот на странски инвеститори при Стопанската комора на Република Македонија, Хуан Педро Хименес Наваро, кој веќе 10 години соработува со македонските компании, смета дека домашните инвеститори имаат капацитет, знаење и исполнуваат критериуми за да бидат релевантен партнер на странските инвеститори и конкуренти на меѓународните компании. Хименес Наваро додаде дека преку овој проект странските компании во земјавак имаат директен пристап до сите релевантни податоци на потенцијалните домашни партнери, кои што на брз едноставен начин можат да воспостават соработка со македонските компанији кои ги задоволуваат нивните стандарди. Според него, овој начин е најдобар за домашните компании да дојдат со своите производи и услуги до странските инвеститори без поголемо посредништво и нагласи дека секоја компанија што е заинтересирана може да биде дел од оваа активност и да и се зголеми можноста за идна соработка со странски инвеститори. Републичкиот Совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во соработка со Министерството за внатрешни работи започна нова кампања за зголемување на безбедноста во сообраќајот. Основна цел на овие кампањи ќе биде подигнување на свеста за одговорното учество во сообраќајот на пешаците, велосипедистите и моторциклистите како ранливи групи на учесници во сообраќајот, кои за жал без разлика на вината за предизвиканата сообраќајна несреќа секогаш се жртви во најголемиот дел со смртни последици. Кампањата ќе трае до крајот на мај, а ќе биде поделена во 4 етапи со посебен акцент на децата пешаци и возрастните над 65 години, како и брзото реагирање и свесноста им е намалена. Во Македонија околу 25% од вкупниот број на жртви во сообраќајни несреќи се пешаци. Во изминатата 2014 година, од 124 лица загинати во сообраќајни несреќи, 35 биле пешаци. Во првите три месеци од оваа година, од 23 лица, 7 пешаци загинале како жртви во сообраќајот. Советот за безбедност на обединетите нации ги повика учесниците во преговорите за Либија да постигнат спогодба. Сад во наредните денови ќе одлучи дали Куба ќе биде отстранета од, од листата држави спонзори на тероризмот. 10 мртви во напад на Ал шабаб. Вести од светот. Советот за безбедност на Обединетите нации ги повека учесниците во преговорите за Либија да постигнат погодба за влада на национално единство, со цел да се стави крај на кризата и се закани дека ќе воведе санкции кон секој кој ќе се обиди да ги попречи преговорите. Во декларацијата, која едногласно беше усвоена од 15 члени од Советот за безбедност, се потенцира вчерашното обновување на преговорите во Алжир и се додева дека со натрапение се очекува следниот круг од преговорите кој почнува во Мароко. Совето за безбедност изрази загриженост од континуирано насилство во Либија и ги повика сите завојувани страни да ги спречат борбените дејствија. Американскиот председател Барак Обама во наредните неколку дена ќе одлучи дали Куба ќе биде одстраната од листата на држави спонзори на тероризам, рече шефот на американската дипломатија Џон Кери. Барак Обама и председателот на Куба, Раул Кастро, во саботата се состанаа во Панама. Ова беше прв состанок на такво ниво од 1956 година. На листата на која се и Сирија, Судан и Иран, Куба е од 1982 година, поради прифакјање екстремисти од баскиската сепаристичка организација ЕТА и колумбиски герилци. Државниот секретар во неделата призна дека неговото министерство по долго разгледување на случајот со Куба му дало препорака на претседателот Обама. Десет лица загинаа денеска при нападите врз две министерства во Могадишу, главниот град на Сомалија, зашто одговорност превзеде сомалиската исламистичка група Ал Шабаб. Меѓу загинатите се осуми на цивили и двајца војници, соопшти представник на сомалиските власти. Тој информира дека владините сили возвратиле на нападот и пожестока жестока борба успеале да превземат контрола врз градата во која се сместени министерствата за образование и нафта. Во борбите се убиени се думино од На нападот на исламистите на владиниот комплекс им предходеше експлозија на автомобил бомба пред главниот влез на зградата. Одговорно за нападот превзеда групата Ал Шабаб, чиј порт порол Абидес Абу Мусаб, сообщи дека станува збор за свето операција. женскиот ракометан клуб Вардар против Будукњос во Будимпешта. Клубовите ќе раководат со Аба Лигата. Тиквеш 2014-та со 100% ефект. Во продолжение вестите од домашниот спорт. Ракометарките на Варда во полуфиналето на завршниот турнир во Лигата на Шампионките ки играат против екипата на Будукњос од Полгорица. Ова е пилогот на Ждрепката која се одржа во Будимпешта. Жр Вардар и Будутњоа Семинатата сезона играа во истата оваа фаза на завршниот турнир, тогаш Црногорките изборија пласман во финалето, каде се загубија од Гер, додека Кавардар ке го освоија третото место. Оваа сезона Жр Вардар и Будутњоа се сретнаа во првата фаза, каде одиграа два меча. Во Подгорица победи Будутњоа со 23 на 17, додека во Скопје мечот заврши без победник со резултат 24-24. Инаку Будутњоа е без оваа сезона во Лигата на шампионките со скорот 11 победи и 1 нерешен резултат. Вардар сезона во летната лига има скоро 6 победи, 4 порази и 2 нерешени средби, а во четврт финалето го елиминира Европскиот правакер. Втората полуфинална двојка ја формираа Ларвик и Динамо Синара. Завршниот турнир на Лигата на шампионките ќе се одигра на 9 и 10 мај во Будимпешта. Новата структура на кошаркарската АБА Лига ќе биде направена по урнекот на Евролигата, односно собственичката и управувачката ќе биде во рацете на клубовите. Ваков е епилогот од состанокот на раководството на регионалното надпреварување со представниците на клубовите, се навидува на официалната интернет страница на АБА Лигата. Деталите околу новата структура на Лигата ќе бидат договорени по завршувањето на плейоффот, односно на состанокот кој ќе биде одржан најдоцна до 15. мај. Промените треба да бидат завршени до почетокот на сезоната 2015-2016, односно најдоцна до 15. јули 2015 година. На состанокот кој се одржа во понеделникот било констатирано и дека треба да биде формирана второлигашка аба лига. Иако за многумина беше повод убаво да се одморат и да ги наполнат батериите, продолжениот празничен викенд за фудбалерите на фудбалскиот клуб Тиквеш 2014 беше и повеќе од активен. Во рок од 4 дена најголемиот претендент за влез во третата лига одигра два надпревари и впиша нови 6 бода на првенствената табела. Во првиот надпревар, одигран во петокот, фудбалерите на Тиквеш 2014 го декласираа тимот на Глишич со шест спрема еден и покрај тоа што на полувреме резултатот беше само 1 спрема 1. Стефан Јанев имаше свое голгетерско шоу, тресејќи ја противничката мрежа дури на пет пати, а во листата на стрелци за тимот од Кавадарци се запиша и Методија Илов. Вчера пак фудбалерите на Тиквеш 2014 славеа на тимот на Сопот со резултат 3 спрема 2. Високата предност од 3-0 која ја донесоа Јанев, Симеонов и Стануев донесе мало опуштање кај избраниците на горе Ранчо Стојановски, па со потчани со два гола во продолжението го направија финишот на надпреварот во Збудлиф и интересен. Во наредното коло фудбалерите на Тиквеш 2014 играат на домашен терен и тоа против тимот на Габер. А од вестите од меѓународниот спорт издвојуваме. Реал и Атлетико во дерби над преварото четврт финалето на Лига на Шампионите. Но кеска во МБА Лигата беа одиграни 12 над превари. Екипите на Голден Стейт, Кливленд и Чикаго остварија сигурни победи, а Атланта загуби од нью -Йорк. Денеска започнува четвртфиналната фаза во фудбалската лига на шампиони. Дербито на оваа фаза е градската пресметка помеѓу Атлетико и Реал, што е воено реприза од последното финале во шампионската лига. Пред нешто помалку од една година, Реал успеа по продолжението да слави над Атлетико и да ја освои јубилејната 10-та титула. По тоа финале во Лисабон, Атлетико и Реал одиграа 6 средби и кралскиот клуб не успеа ниту еднаш да слави над градскиот ривал. Во тимот на Реал за мечот на Атлетико ќе бидат Бел, Кроси, и Родригес. Велшанецот не играше против Ейбар поради повредата на зглобот, додека германецот и колумбиецот беа суспендирани. Изминатата ноќ во НБА Лигата беа одиграни 12 над превари, а беа одбележани и одличните партии на Клей Томпсон, Леброн Джеймс и Никола Миротиќ. Томсон го предводеше Голден Стейтс до победа над Мемфис со 111 спрема 107. Леброн имаше трипл дабл ефект во победата на Кливленд над Детройт, додека Миротик беше херој на Чикаго во триумфот над Бруклин, со резултат од 113 спрема 86. Леброн Джеймс мечот против Детройт го заврши со 21 поен, 11 асистенции и 10 скока за нов трипл дабл. На ефикасен кај Кливленд пак беше Смит со 28 поени. Клей Томпсон беше извореден во дресот на Голден Стейтс, постигнувајќи 42 поени во триумфот над Мемфис. Зад него двоцифрен ефект имаше само Стеф Кари со 15 победи. Кај Мемфис, Адамс беше најефикасен со 19 постигнати поени. Атланта загуби од Нјуерк со 108 спрема 112 на дуелот на кој Перо Антиќ не настапи поради болест. Наефикасен во победата на Нјуерк беше Галовеј со 26 поени. Thank <laughs> Денес имавме умерено облачно време со сончеви периоди. Максималните дневни температури се движаа во интервал од 16 до 22 степени. Во општините од Вардарскиот регион најтопло беше во Демиркапи и Кавадарци со 22 степени, а со 2 степени помалку во Велес. Јутре не очекува топло време со максимална температура до 22 степени. Со оваа информација го завршуваме дневникот. Ви благодарам на вниманието, имајте пријатна вечер.